Добър ден на сите! Ви благодариме од името на Сдруженијето Diversity Media, што дојдовте и одвоивте време во овој навистина многу врел ден да бидете дел од оваа дебата. Ќе кажам дека е седма дебата која организираме во рамките на проектот Дебати МК, подржан од Civica Mobilitas на Центарот за институционален развој. Денес научивме да дојдеме во Струга со една ваква тема која што ви е најавена. Јавниот простор настроди урбанистичката експанзија. Токму во Струга, од засега единствениот град каде што локалната власт реши да се справи со луѓето кои што го зазедоа јавниот простор или оно што по дефиниција припаѓа на сите граѓани. Велат основа на урбанизмот е подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Цивилизираното општество ги го почитува јавниот простор и урбанизмот како јавно добро и приоритет во своето уредување. Негирањето на истото во основа е негирање на суштината, односно негирањето на цивилизираниот организиран систем. Узурпација на јавниот простор е узурпација на системот. Односот на државата кон јавниот простор и односот на граѓаните кон истиот тој јавен простор често е во разидување. Зошто? Може би денеска ќе дадем одговор. Ако манипулацијата во раците на моќта, дали од друга страна, дали се ставот и отворот како индивидуална алатка на граѓаните. Ето уште една дилема за денеска. Има ли поделба на одговорността меѓу моќта, власта, наспроти отпорот, односно ставот, односно граѓаните? Јас ќе ве подсетам на неколку граѓански движења во регионот Оглед, почнувајќи од паркот е наш во Бања Лука, кој што дури се најде да учествува на избори, Пети парк одбранет од претварање на паркинг, Загреб, Варшавска улица против изградбата на гаража во парк и така натаму. Прашањето е дали секојдневните животни проблеми направија граѓаните како маргинален да го чувствуваат проблемот на исчезнување и комерцијализација на јавниот простор. Дали како еден од основните проблеми е врската моќници политика? Дали има слаб притисок на јавноста, незаинтересирани медиуми или пак недоволен граѓански капацитет? Во основа јавниот простор е наш, на граѓаните. Им го даваме на локалните власти да го користат за јавно добро и мора да биде управувано на начин корисен за сите. Така е во најдобриот дел од теоријата, но како е во пракса? Денес ќе позборуваме за тоа во рамките на оваа седма дебата, како што реков. И ќе им посетам добар ден на нашите панелисти денеска, професорот Никол Шелсидис, кој е автор на книгата «Проектот Скопје 2014. Скици за едно наредно истражување», Бесар Татеши, еколошки експерт, Аријета Джункер, архитект и градоначалникот на Струга Зијадин Сел. Благодарим што дојдовте. Добар ден. Тука е мојот колега, ваш сограѓанин, Назим Рашиди, со кој заедно во овие часи нешто повеќе ќе се обидеме да подоловиме она што го загатнахме на почеток. Јас би тргнала со професорот Челсидис и со она што го поставивме како дилеми, меѓутоа предпоставувам дека денеска од вас ќе слушнеме малку поширока димензија на овој проблем за кој што сакам да зборуваме. Значи јавниот простор не е само архитектурата, не е само урбанизмот, јавниот простор е многу поширок. Јас доаѓам од еден град кој е многу, како да кажам, интересен во смисла на ова што денеска овде ќе го говориме. Не треба специјално да ви најавувам за проектот Скопје 2014 и сите дилеми, проблеми, што ги отвори тој проблем и тој проект. А мојата книга критички се однесува врз проектот, тоа сакам да го знаете. Таа е објавена како електронска книга, може да се најде на интернет, инаку не е објавена во оно хард копи издание, што е сосема логично во една средина наша. Јас би започнал со некои општи, да речам, општи места, кои може би и вие не очекувате да ги слушате на почеток. Јас би направил ваква една паралела меѓу градот и семејството. Бидејќи сите ние многу ни е јасно како функционира семејството, сите живееме во семејство или сме живееле во семејство, така што паралелата град-семејство мислам дека ќе биде многу илустративна. Дури и паралелата човек-град или човек-куќа. Ако сакате да запознаете некој човек, каков е, неговата суштина, едниот од најдобрите начини е да му одите дома. Да видите во каква куќа живее. Прво, каква куќа сака да има. Второ, каква куќа има. И трето, како ја одржува куќата. Или уште по-конкретно собата. Својата соба.
Може ли да човекот да биде еден табиет, а собата да му биде поинаква? Не може. Бидејќи собата е манифестација на неговиот табиет, на неговиот карактер. Истото важи за семејството. Се разбира, некој има пари, некој нема пари. Нечија соба ќе биде богата, нечија ќе биде сиромашна. Ама ја не мислам на тоа. Туку мислам, дали на неговата маса ќе бидат расфрлени предметите, или ќе биде средено, дали ќе биде чисто или нечисто, дали ќе знае кај му се наоѓаат работите, дали ќе го почитува братот него во собата, или ќе му се наметнува и ќе биде хаос. Значи, мислам дека таа метафора најдобро ќе ни помогне да видиме што значи урбанизам и било какво друго доследно почитување на правилата во еден град. Замислете си семејство во кое не се знае кој готви, кој чисти, кој каде спие, кој кога се враќа дома или кој кога тргнува. Хаос. Истото важи за еден град во кој не се знае кој каде гради, кој каде руши, кој чиви се, кој го изнајмува местото, кој не го изнајмува местото. Тоа е првиот момент кој што ништо ново не ви кажувам, но покажува дека еден град без почитување на правила е еден хаос. Е сега, во таква една констелација или една ситуација, има и некои моменти кои се, да речам, влегуваат во сферата на психологија. Како живее еден човек во една несредена соба? Исто како што е неговата соба. Значи, несредена соба влијае директно на несредеността на самиот човек. Значи, еден несреќен град, еден град во хаос, создава луѓе во хаос. Една атмосфера хаотична во град, која потоа се манифестира и во хаос меѓу луѓето. Така што, ако денес го погледате Скопје, како град, ќе видите дека сета таа конфронтација на згради е и конфронтација на луѓе, конфронтација на карактери, конфронтација на групи на луѓе. Скопје е поделен на лев и десен град. И луѓето се поделени на лев и десен град. Јас сум археолог. Како археолозите откриваат што се случило пред 2000 години? Го гледаат градот. И самиот град им кажува какви биле луѓето. И нема грешки тука. Речи си нема. По таа линија, само сакам да кажам дека нашата тема е многу посложена од колку што мислиме. Ние мислиме само на оно што вие го кажавте. Да функционира градот добро, автобусот да тргне, да стигне таму. Тоа е во ред и тука нема дискусии. Но она што е многу поопасно, како градот влијае на луѓето, на нивниот дух, е тука ке зборувам, веројатно ќе имаме прилика и повеќе. Благодарам, јас сега толку бирам. Поздрав на сите од мене и за продолжување на дебатата. Сега вам членикот ке ви изборви. Како што предежа и колешкава моја, па ситуацијава како што е во Македонија, случајот со градежноста е појче нешто од унапредување и на политичка интерпретација. Може би првиот беше во Македонија, кој што зборуваше отворено за... Сега не е голем град, но меѓутоа, само засетикава да и да... Гесот на началникот не помина, че без да се примети. Сака да го прашам, зашто и за која причина почетокот на вашата владење го почнете со ослободувањето на слуга или на јавните простории? Ви благодарам. Ви поздравувам сите. Поздрав да сите, ви честитам за темата. Навистина е сериозна тема. За мене еден град не е град ако нема јавни простори за нивните граѓани. За одговорам директно на прашање што направивте, господин Мазин. Има многу причини, како што не можам да ги одбегавам политичките причини, како политичар што сум. Политиката во есенца е тоа што им дава начина. Првото е зборот, че обечањето што јас му го направам на граѓаните на град Струга, што ќе го чистам овој урбанистички хаос. И доколку се однесува на моето ветување,
Точно се насилваше всеки ден в Струга, значи що го променувахме промената на обавата са лошите неща, са гърдите. И фачението на явните простори на граждани, кои останали ще се шетали покрай Дрим. Значи вече коли не са десни, защото не е само. Не значи ова дека Сълтал ще го почна завърши све. На сете ове хаос ще беше възслуга до сега. Нищо не завършило, затова што най-големият дел от работава, само што не очекува. Вече во следниот дел от мандата. Покрай Црниот Дрим, граѓаниве се очуваат всеки ден со плажите, проблемите со плажата. Освен това, тоа што ме загрижуваме најпочи последниве денови, со времето и с температуриве, што нема зрелина во градот. Ако Струга го гледате отгоре, сега што секој мој преку интернет да го гледат, и гледате дека Струга воопшто нема паркови. Има само еден парк, што се вика парк на поезијата, што не е доволно. Имало неколку тенденции. Не за да се прави паркови туку, за да се земи тела за просторија и да правиме хотели и згради. Но Струга имат простори и за хотели, и за паркови. Само како идеја сакам само да ви го објавам во опинија на јавността. Струга на урбанистички план не е средниот кој што треба. Јас не сум ни експерт, ни архитект. Ова го викам само као ражани. Во предходниве мандати беше голема тема с дебата да се одземи локацијата на стадионот Карлман за да се градиш хотел. Ја за мен, ако имав содршка од граѓаниве, Токио направив парк покрај езеро. За да му дам на Струга на Стружани ова прилика да имаат парк. Парк е место каде што граѓаниот е сам со природата. Паркот е место каде што може да одвоиш време за читање или воопшто за релаксирање. Не е принуден да седи во кафана, за да помине слободно време. Слични локации, така на Струга треба да му се најде. Секој ден зборуваме за индустријски зони, нека отвориме ова зона или друга зона. А во друго сиже. Но не земаме во предвид дека сите овие индустријски зони треба да имат и паркови. Тука кај што има загадување, мора да имат и зеленина. За секој што се праша себе си пред да идемо ова функција, на што му треба на град Струга, што му фали. И од тука на едно охрабрување, за да го претворам Струга во тоа што Струга заслужува. Мислам дека не е тешко, пошто се граѓани ова го сакат. Че до сега е биден голем масакар, кај што не останало дрво, што не е сечено, и тоа малко зрелено што имаше, тоа е сечено. Све што имаше се осетва. Затоа ако сакаме Струга да дише, како што дише, но и да е убаво како што бива, треба ние сами да работиме и да го претвориме Струга како што е бидено. Мислам дека за Струга не е касно. Загрижувачки е, кога гледаш дека нема зрелено, нема паркови, урбанизмот се подразбира само као зграда, као бетон, као... И воопшто не се подразбира као зеленило, као дрва, као простори за игралишта за деца и така натаму. Знам дека е тешка работа. Која што бара решена, пошто од спротивна страна е креиран некој вид менталитет, како што е тешко да се одземе ваква инициатива и е стварно тешко да го промениш тој лош менталитет што се годи владе. Главниот проблем што се очува како градоначалник е тоа што луѓето не ги поштуваат
законите. Јас не сум од тие што викам, секој закон мора да се почитува и не треба да се скутира. Ама законот е тоа што треба да се почитува. Ако не се воред, треба да се мемет, но ипак да се почитуват. Дури ден денеска, но све поредко има вакви случаи, што во Струга, Струга прво се градит објектот, па отпосле се одземат, не знам дали е бидено, но сега не е веќе. Не знам дали е ста ситуација во други градови. И после че све се губи разградњето. Све во врдоснова на функционалањето на државните институции. Ако почнеме од овој принцип, нема да имаме слободни зелени простори. Туку ќе имаме само објекти, монументи или било што. На стилоскоп 2014-та во врска со книгата на господинот, на професорот. Што денеска го имаме овде, само за тоа, заради тоа што не е почитуван законот. Има закон за споменици и за дозволијата за спомениците и тоа не се дава од главначалникот, туку тоа се дава, проблемиво се дава од парламент. Никој нема дозвола од парламентот на Република Македонија. Затоа што Обштинава и Советот дава дозвола само за споменици. Ако некој мисли дека Александар Стрецкоп и Александар Македонски е некој вид споменик, значи тогаш го изгуби значењето. Некој треба да вземе одговорност на тоа, ако мисли дека е толку едноставно. Епа ние баш тука имаме проблеми као обштество. Не ги почитуваме постоечките закони. И тој што треба да се загрижи за да ги почитува овие закони, тој е првиот што ќе ги прекрши. И никој нема да земе договорност. Затоа се враќа пак на прашање што ми го поставивте. Што беше ова целта? Да се повреди ред. И ќе продолжам да функционирам во овој принцип. Мислам дека хаосот, урбанистичниот хаос, што е создаден во Струга, е намерно. И тоа можам да го докажам со плажове. Министерството на транспорт има подпишан договор со концесионерите за плажи. Контра договор, незаконски. Во урбанистичкиот план пишува што мој да има во плажа. Мој да има лежалки и чадори против сонце. Или може да имат некои спортски простори. И нигде не пишува дека треба да имат шанкови или некои монтажни објекти. И замислите само што се случува со обшество, кажа што министерот кој треба се загрижува за урбанистичкиот план, што е министерот за транспорт и врски, подпишува договор, кај што ги дозволува на овие консенери за да градат шанкови и стични објекти. И после дозволува нив тие да се проширува во ресторанти. И после комисијава им дозволува ипак да ги легализираат истиве простори. И од после истиве прават барање за да се рушат истиве градени објекти. Нема кога да го ценувам друго ова, освен како намера за да креираат хаос без перспектива и за да ми наштедат на граѓаните во нивниве джепови. Да фласим посери имате маме детаји што може ќе зборуваме после по детално и па што се десува до поштување на закони што докажува дека колку е важно за да функционира едно општество. Но и пак баш што мислите може да се да, овде имате и професорот, што вие спомнавте уште еден елемент, што стварно е важен, што има да прави со еманципацијава за резистенцијава на луѓето, за резистенцијава, за да почитуваат ред и закон. Овде во нас имаме и професори и архитекте,
што колку толку би требало да ги воспитува и учениците. И тоаш, зошто според вас има некоја бит резистенција од страна на граѓаниве и зошто тие не го почитуваат јавната површина? Као прво би сакал да нагласам дека ние граѓаниве се треба да сме последниве што би се загрижувале за јавниве простори, пошто ние имаме институции кои тие треба да се загрижуваат за вакви работи. Но градежноста, да го рачунаме дека јавниве простори само место за градежство, за градење згради, би било многу наивно. Но кај нас не екзистира можеби некој урбанистички план за градење. Пошто што би рекле тогаш другиве места како што е Дубај или Токио. Но ипак подразбира вид градење кој е спонтано. И ако ние го примавме овој факт, ќе примавме нешто што е незаконски. И кај нас екзистира дисциплинава, јавнова дисциплина. Што го регулиса, значи врз основа на не, и ние, ако велиме дека ова не функционира, значи во смисла градежноство, тоа значи ние ќе преземеме голема одговорност и нема да функционира ни општество, значи системот за општество. Урбанистичките проекти се многу јасни. Ако ние во за време на градењето ги респектираме урбанистичките планови, тогаш нема зашто да градиме. Или ако не ги почитуваме, тогаш има институции кои ги почитуваат. Но јас за јавни простори, за зелените простори во градов, слободни простори, тие има самостојни проблеми. Проблемот на јавни простори е под втора се карактеристира, под првата карактеристика е што имаме презенца на вид функција, што ова функција предвидува за урбанистичкиот план. Значи, тука е проблемот. Во првиот момент, кога слободната просторија се е тема на дебата, дебата која што е дел од некоја концесија, која треба да е дел, тогаш урбанистичкиот план и урбанистичкото снабдување останува во еден вид кај што има ред и во другово кај што е само слободно место. Јас би го дефинирала ова во две причини. Првата причина е погрешното дефинирање за тоа што значи урбано станување. И второто е што кои се условите за концесија. И овде би го останала дебатава отворена. Градоначалникот спомна неколку точки кои што гледа дека беса што се однесува во еколошки аспекти. И тоа што не само Струга, туку и Скопје. Колку според вас се преземат се определат еколошки кои ќе имаат значи некој вид експанзија на градење? Како граѓани реагираат на ова? И за некои почувствителни теми, како што е загадување на воздухот и нешто, значи и тие што се однесуваат со градежната. Значи, јас се обидувам ова дебата да го порамнувам, значи, да го насечам во друга насока, предвидејќи дека градежноста во градов е значи во високо ниво, кога ќе рачунаме дека од различни зони имаме доволно населување на народот и тоа е проблем на глобално ниво, не само кај нас овде, или во Скопје, или било каде, значи туку се е глобален проблем. Според некои истражување што може да го прочитам,
што биле објавени на интернет, повеќе од пола на населението живеат или сакаат да живеат во урбани зони. Значи ова е ова е вид нова фаза на урбана експанзија и е нешто што ние не можеме да го спречиме, туку таа е. Но ова исто така, како општинскиве и како локалниве авторитети, исто и така значи централниве, ни дава вид услов како ние да идеме до како да најдеме начини до развивањево, стабилноста на развивањево и да го имаме во предвид аспектот на економскиот развој и да го чуваме човекот, значи место на живење. Факт е што зголемувањето на урбаната експанзија има големо влијање во амбиентот, во амбиентот кога што живееме. И овде мислам дека во врска со загадување во водава на воздухот, после што се изнесува до индустријски зони, и тука секој загадување да дупло или тродупло. Значи сето тоа не прави на сите нас, за да најдеме начини колку луѓе во колку имат, значи врсова, колку луѓе го сфаќа тоа за озбилно. Колку им обрати внимание? Или вие работите во министерство кога што во овој контекст, кога се граде толку многу, колку мислите вие дека локалните управи се во создание за овој феномен, што за жал луѓе во значи се многу авторитети, локалните авторитети или централниве многу малку се знаат значи за ова. И професор Рукава беше право и господин Научаник, што нас се треба да работиме за момент дека институциите се тие кои треба да ги бранат граѓаните од напливот на оние кои што сакаат да ги изразат своите интереси, желби и така натаму, односно да профитираат. Меѓутоа, еве во близина на Струга се најавува еден комплекс како што е Лубанко Лубаништа, каде што децот со братарој ќе гради, каде што екологистите и луѓето од екологијата, како беше да теши, може би, би го имале своето мислење за тоа. Значи, колку институциите воопшто помуваат на узурпација токму на тој јавниот простор, односно институциите кои што треба да се грижат интересот на граѓаните да биде нели заштитата на јавниот простор да биде преку институциите. Еве прашање за сите од градоначалникот па понатаму. А јас ја почнам прскуши. Кто тема е годија тврштијан биде десове? Овие се тешки теми во денешните денови, тешки дискусии. Не може да збори само за амбиент на живење, туку треба и услови за живење, треба само да се најди средината. Овие ставови сум ги имал стално за себе, значи проектот за Водава, за Охридско езеро, што беше финансиран од УНЕСКО. Лесно да го чуваш, но многу тешко е, уште потешко е патот меѓу чувањето и напредувањето. А, да речеме за чување, сега ќе преместиме сите граѓани што живеат до езерово и ќе имаме чиста средина. Затоа политиката треба да се насочи во ова насока. Значи, за напредувањево, за отворање на нови работни места и за чување до негде да спорува со некои стандарти што треба да се чува животната средина. Ево ви давам и на пример.
Во првиот момент кога седнав и кога бев граначалник, кога станав граначалник, ги развиав неколку урбанистички планови на градот. Че пола град. Промена на урбанистичка план на град Слуга, пола град. Одново ги гледав. И уж ден денеска ги разгледувам. Се още се телефонира до каде се плановите им се јават и имат граѓани што чекаат. И за чудо е то пола од град Слуга. И во сето тоа, од детален урбанистички план, не се веа ниту една зелена точка. И ова не е во ред. Затоа што ова не мора да значи дека имат напредување и развој. Но немаат ни чување. Треба да имаме во овој баланс, треба да сме внимателни. За инвестиција, на Слугата Ройд, би сакал да го имаме и во Слуга. Јас сум за чување на животна среда, но сум и за да креираме, да создаваме нови устави за живење на нашите граѓани. Или друг пример. Слуга го имат, срече си не користено, крајбрежјето, почнувачи од Аквариус во западниот дел до Радожда. Како прво, тоа што не е урбанизирано како што треба. Нема канализација и затоа и уште се загадува. Значи овде урбанизмот носи загадување на Охридското езеро. Пошто имат неколку хотели од прошлиот систем, градени. Има и некои пумпи што се крадени од прошлиот систем и тие Радожда, селото Радожда, што нема канализација. Исте тие завршуваат во Охридското езеро и ова иде као причина за тоа што немаме воопшто урбанистички... Ние креиравме хаос со градски плажеви, не сакачи да отвориме други приватни плажи. И за да го чуваме до негде животна средна. Тоа е значи трскава причина. Но ова треба да се најде решение. Нема да му кажам на граѓаните, вие чувајте го езерово и видете го другиот дел од езерово, кај што се гради, ама вие чувајте го. Трскава се многу... Ова не е само за Слуга, што треба да ги чуват. Тие се важни нешта во Охридското езеро. Треба да се најде златна средина. И ова се создава, имајќи дебати со граѓаниве, слушајќи ги гледниве точки на граѓаниве, не се само институциите, че овде би сакал да се спотусава на професионалишка, туку се и граѓаниве кои треба да создават иницијатива за ова. Но тоа повеќе е за значи, граѓаниве, тоа што сами треба да се свесни. Тоа значи секој има стандарти. Ние можеме и сами да се поставуваме со наши стандарти, нема да земе пример од други места. Сега е период кога печалбариве се дојдени многу и еден ми рече ден да да земиш некоја дозвола во Америка, за да земиш, освен што ќе платиш такси, треба да платиш и воопшто некоја сума од 10 долари. И со тие пари општинава ќе ти го поправат зеленилото или патот, додека ништо не рушиш, дур градиш нешто, тогаш општинава ќе ти гради пак пари. Овие проекти се ќе видиме кај се предвидени зеленилото. И не никогаш да не ги видиме, да ги имаме само проекти. Да ве потсетам дека екологија значи животна средина. А животна средина, значи екологија значи животна средина, а животна средина подразбира и не само природни, да речам, ресурси, туку и културни ресурси. Спомениците на културата, или оно што би го нарекле по-широко, меморија на животниот простор, е исто така екологија. Ние не сме животни па да живееме само во шума и во извори и во планини, ние сакаме да видиме и некој објект од пред 50 години, пред 100, пред 500 години, ако има, ако нема. Така што, бидејќи човекот е и обштествено суштество,
тој сака да живее не само во ова време, сака да живее и во едно друго време со своите предци. По таа линија апелирам и во случајот со Струга, колку што се внимава на структура на град, комуникација, функција, екологија, да се внимава и на културната меморија на градот. Вие сте уште почувствително место, вие сте туристички објект, туристички град. Времето, помина времето на синдикален туризам. Дојди, донеси конзерви, седни на плажа и печи се цел ден. Вистински туризам е денес ако вие му понудите и културен туризам. А меморијата на градот е и идентитет на градот. Ако го прашате некој што беше Охрид, а Канео, театарот, плаошник, а Струга што беше? Две кафани покрај Дрин. Значи, Струга ќе го загуби идентитетот. Фала Богу, го имате овој, кажете го, струшките вечери, тоа е најмокниот елемент. Ама имате и други работи кои не се, се уште не сте ги разработили. Ја забележувам, морам еден краток вовед да кажам, само пред да го почнам ова. Балканот е еден лонец во кој цело време се стави граф и се готви, ама некој цело време додава намирници, нови, нови, никако и никако да се направи јадењето, разбирате? Стално некој, но, значи што сме ние? Ходник. Едни доаѓа, други си одат, јас сум археолог, 10.000 години у глава ги имам. Значи, во Македонија и на Балканот, ама пред се во Македонија, секој 100 години се менува составот на населението на градовите. Не знам дали ви верувате. Секој 100 години. На почетокот на векот, градовите во Македонија беа турски. Значи, доминантното население било турско население. Потоа, за кратко време, се сменило поради политички, поради демографски и други ситуации. Се променило во корист на оно што ние го рекламе македонска население. Сега тенденцијата е сосема јасна и нема што да се крие. Во Западна Македонија се менува профилот на градовите во корист на албанското население. Ако тргнеме археолошки, по мојата концепција, 100 години им давам и на албанците. Потоа кој ќе дојдат? Од кај да знам кој? Кинези, Јапонци, не знам. Тоа ни барам на некој начин да ја сватите балканската филозофија. А не ја ќе објаснам со една многу позната приказна. Извинете што малку ќе бидам наративен. Синот имал стар татко, кој не можел да го чува, тежок за чување, 90 години. И се жена му го натерала и се собрал, ајде однеси го во планина. Остави го. И барал кај да донесе, нашол некои кошови за пченка таму, го натоварил на мазга и го однел во планина и застанал, го истурил и ајде пријатно ги фрлил кошовите. И пред да се врати назад, татко му вика, еј сине, абе земи ги кошовите. И шо ке ми се, па синот утре тебе ке те носи во нив. Значи, не го правете она што не сакате некој вам да ви го направи. Во моментот, ми е драго, јас сум, како да кажам, како археолог, сум наднационален, бидејќи мене ми интересира други култури. Јас забележувам дека има нови обележија во Струга, споменици на некои луѓе кои што јас не сум ги учел, не ги знам, ама ги почитувам. И тоа е нормално. Но внимавајте, обратете почит кон старите споменици. Не велам ја ни христијани, ни не знам, комунисти, на сите внимавајте. Има убави неколку згради останати во Струга, кои се оригинални од 19 век, или крај на 19 почеток на 20 век. Зачувајте ги тие згради, бидејќи тоа е последното што остава. Има еден споменик кој се распаја од, ја не знам ни што е тоа, револуцијата, што ли, како се вика? Споменик на револуцијата, како се вика? Е што сега, не ви се допаја? Па ако тргнеме така, тогаш треба све да срушиме. На некој од нас сигурно нешто не му се допаја. Значи, принципот е почитување на се. Не сме да се прашува некој дали ми се допаја или не. Штом пред 30 години некој го направил? Чувајте го. Зошто? За да не го руши некој оно што вие го правите сега, разберате? Тоа е почита, да не ве донесе некој во планина во истите кошори. Јас предлагам, без разлика дали ви се допаѓа, дали е може би денеска и смешно тој спомен, ама тоа е
податок дека некој некогаш собрал пари од вашите татковци за да го изгради него. И ми предлагам тоа да го чувате, бидејќи, верувајте, во Прага бев. Знаете ли кој беше најскапиот музеј во Прага? 30 евра. Музеот на сталинизмот. И ја не отидов внатре, не бав 30 евра да платам. Верувајте, некој од Германија или од Франција ќе дојде да го погледне тој споменик на револуцијата затоа што е комунистички и не знам како, разбирате? Ете, тоа е мојата сугестија околу екологија и меморија. Беса. Да ја бих јанен Беса, се да пасај сал, јан да бранишен депутет. И тогаш по овде се присутни архитекти и тате никот на зона Струга. Има и архитекти што работат на двор и тоа имат негови гледни точки. Спободно ме да докажи неговите мислења и младиве дечки што се се креативни со нивниве дела. Јас не знам што да додадам. После се тоа ова што се каже пред мене, само да одговарам на прашање што ни го постави колешка. Што се однесува до законот, законот предвидува неколку фази за време на апликацијава на некој инвеститор со негов проект во врска со било каква... Значи, тие се три фази стратешка во преценување значи, за индустријски активитет и за животна средина и за да се спречат загадувањето на животна амбиент. И законот предвидува значи, јавни дебати, каде што можат си да се присутни со нивниве сугестии, со прашања или со проценки. Што се однесува до законот е тоа. Она што го предложи колегата да слушнеме публиката како размислува на некој од овие теми. Повелете, архитектот Зарчев го има на овде во публиката. Ето, почитувани колеги, ја много година кој ќе почнем дискусијата. Мисля дека е много интересна тема и друго ви е драго што ја отворите од дека и баш на овој начин. Ќе почнем просто на планирање. За регионот обиште и Струга и Престор. Имаме готов и заводен пространен план. Кој ще го важно за 2006-та и треба да важи до 2020-та година. За тоа што на Сукови веки треба да се реновелира и како се ката да се догради. Прво, почетаренот председател на градот или градоначалникот да спомена овај случај со Светинава. Никаде од тие документи што постојат во регулативата не се споменува чак ни можност да може да се издаде било каква локација и чак да се разговара за таков обект како што таму некој на брзина не го сервира и го нуди момент. И кажем и зашто. Затоа што во законот за заштита на природа, законот за културно наследство, за сите закони што ги имаме од регулативата што постои во Република Македонија, сега да стои дека, например, културното наследство. Детално се зачува изворно онако какво шо е. Значи го изворна и се разбија со конзервација или со авансово зачувување. За заштита на природата, кога што сека има закон од 2004 година. И кој што исто се пропишуваат одредени норми и критериуми за начинот на однесувањето према природните редкости, кој што сака кој спаѓа Охридска езера. Да напоменам дека една од слабостите на овој просторниот план е што не го гледа Охрид и Струга до Струга, односно до Радош. Е, сега имам уште една третина таму која што и како треба да се имплементира во цела оваа работа. И ние сме во најголема опасност сега Охридско езеро, бидејќи главна тема и за сакаме не може да избегне, да стане затворен некој бетониран базен, околу кој што ќе гравитират прилики околу 200.000 люди. 60.000 на територија на Община Струга, исто толку на Охридско територија и Дебрца и не знам, погрејец од Принке. И ако и додаде во летно време ше наезда на туристи, значи 250.000 люди, по тие само да пукнат во езерото, тоа е за гадер. Е, за... Што се внесува
до тема, ако беше партионалния бюджекон, вероятно на ниво на ЕЛСИ и на локално самоуправа, ке се на градоначалниците, пак ќе поразговарат на тема, секој своја аспект и како ќе се договорат. Не знам дали въобще може да се договорат. Мегутоа, на жалост, ова цела, што се дешава урбана инвазија, би била невозможена или со закон заштитена, доколку би се справедуваја за турските акти кои ќе ги имаме донесено, и за кој што од крајна линија одговора Министерството за транспорт и врски документов, за земјоделие и шумарство, за културно наследство и така натаму, за образование и било кој. Што значи дека одговорноста за нерегуларните измени или изнуди, или како сакате инвазија на градовите во кои што се први нападнат и овите изтруга, како вака, по-атрактивни градови, не е на локалната самоуправа, бидејќи во крајна линија сите акти што се донесуваат на нивоа што ги потврдува соодветното министерство. А другата причина е за било каква измена што држи нова изделка што е заштитена на соодветен начин, требаше да се формира и не знам дали формирано тело во кое што треба да има изучи 21 човек. Во кој што делегира општината друга не знам по некоја линија, хидробиолошки завод, музеите, сите овие се културни и образовни на кои институции. И тоа треба да седне по било кој предлог што ќе доаѓа за измена, дополнување или некакво третирање, да речеме, е на оваква ситуација, како што е споменато овде, ај да речеме, супрата или како се вика, треба прво да го разгледа дали воопшто треба да се разгледа. Мислам, дали тоа е барањето, дали уред, дали воопшто може да се постави тако барање. Јас ви тврдам, да, говорно вас база на што имаме документација ние во моментот, ама ни на крај на помен не може да упадне или да бара така работа од и ти било каде на езеро. Тоа е една ситуација која што да ви кажам, абсурдна е. Е, сад до што доаѓаме? Ние доаѓаме до изнуди и така наречениот урбанизам, што ние го имаме во сите акти донесувани со ешкалмака, на седници, на преговори, по дискусии, по одобрување, по нацрт планови, по не знам што. На град ќе земете, ама кај цека мене? Или едноставно го преудицирате и прво почувате градот и после тоа се бетуваме по плановите. И вие сте немојќи никако локална суправа или како сакат. Еве да го слушнем градот само. Да, јас сум сигурен дека е така. И потоа, секој градоначалник има донатори, знаете, и два, еден, така. А вие ве спомени како поставиме овде на поставот. И тој сега си мислиш како споменик. Не ни треба споменик, зашо ми ако е спомени. Ранце град, ето, не сака да го постави, како е споменик. И шо е споменик, не знам. Дека. И сега има едната линија узгледа од цялото, да речи, априори е против и е за, и па се прифаѓа се што ќе се понуди за тоа што е донат, што сте безмислици. Одеја да колку збора кажавте, професор, вие, за Скопје 2014. Мислам дека не треба да се дискутира на тата. Знаете зашто? Тоа што е безмислен. Джаве би дискутирале и би воден било каков разговор. Не постои архитекта во светот, од моја професија што е, што ќе рече като вред. Ако има таков, да го видам. Нека сете, нека се подпиши тама на сите проекти што ги цртал, или што ги отцепирал, или кога јас ова го барам. Некој спомена да Абу Даби, кој беше. А тие, зашто не цене во Абу Даби да прави тоа на кој архитектур. Како измисля некакви фасионски, космички, футуристички, не знам си какви обекти. Па тие имат пари. Значи, да прави нешто друго, нешто актуелно, нешто не знам, модерно, кога сакате да се... И друго, ние дадохме на ситуација да една регулатива која што се менува, како да викам, дневно политичка, ако сакате. Не разбирате, дошло, дневно политичка. Дошло некој инвеститор и кажа, јас имам пари и треба тој и тоа. Ама најдно се минуваат планови, детални, концепции, сите тези, епотези, како сакате, што имаме ние поставено овие плановите, кои што се обврзни се за справедување. Градоначалников не е битно после колку години, али тој негово планов ше предвиден пред 15 години. Кој ќе прочита, тој треба да спроведува, тоа ше дава предвидено се до дека некој други нече друг. А ние почнуваме вака. Заврши мандатот од нови градоначалник, друго, а, ова ќе направи блиша. Не е го прави градоначалникот. Тој спроведува. Или помага да нешто се спроведува. И ако намислил да ги исчисти они работи кои сигурно не се во програмите или плановите што беше до сега, секоја чест. Исто да го направи градоначалникот на Тирана пред некој години. И сега исто да ги направи. Ама сега председател на влада. А што кога дојде бизнисмен и рече јас имам
2 милиони евра. Точно то. Ете, што во тој случај? Па вие не можете да го биете, затоа што цел град ќе вика, уа, го бивте, не да што стори. Значи имаме, немаме владение на закони, право ли имаме владение на долари или евро, како сака. Ете, тоа е суштина да ми се чини. Повелете ли? Тука нема мора. Ето. Ја значи се појавив до негде за да учествувам на ова дискусија. Зашто би сакал да инвестиција како свратарој? Че во практика, каде што има помалце граѓани, тука е почувано што помалце да е бројот на невработени, то погодем е самостојността на граѓаните. Зошто? Во ситуација кај што се наоѓаме ние као граѓани во Македонија, не само во Слуга, воопшто Македонија, ние изегуваме на гласање и имаме само една причина, значи, да победиме, да влеземе на работа. Значи, кога тоа, само тоа ти е потребно, тогаш не рачунаш ни на урбанистички план, ни на политички концепти, туку ти сакаш само да го чуваш твоето работно место или да бидеш на работа. И сите овие се, значи, проблеми што ние тоа го нарекуваме транзиција. Да, кој би било најдобрата одлука, кога ќе дојде некој инвеститор и ќе ти предложи 2 милиони евра или долари за да отворите работни места. Ние мислам дека ние треба да ги примеме такви луѓе. Нормално треба да мислиме убој да не се брзаме. Да ги почитуваме неколку параметри и да видиме значи, тоа да го средиме законски со одобрение и све, да донесеме експерти, па тие да дават нивно мислење. Но не треба да ги избркаме такви инвеститори. Че стално треба да рачунаме на луѓе, на тоа што луѓето треба да живеат од нешто. Не може да им кажа на луѓето, седете вие, гледате како, гледате го езерово, а тога што некаме, дори рибава е забрането. Че и рибава е забрането да го ловиш. Затоа се некои теми што треба стварно да се дискутираат. Јас сум за инвестиции. Пошто мојата логика е тоа што го реков на почетокот. Што помал се да имат број, помал број на невработени, то поголемо ќе е самостојноста на луѓето и да знаат, значи, да го чува животната средина и урбанистички планови, значи комфортни светски стандарти за град. Значи тоа подразбира животна средина за нас и за тоа што ќе оставиме на наследство. Значи тоа е за поздравување вакви инвестиции. Јас би сакал иста прилика да го имаме во Слуга. Значи не се дозволува јас без да отворам јавна дебата со граѓаниве, пред да седнам и да го дискутирам овие со експертиве. Значи, тоа не би го правил на моја глава, не би го правил на... Ма затоа и не согласен с тоа што реков дека имат некој план, некоја ше правил и не треба да го добриме тоа. Тоа што как е конфликтот на генерацијиве, например. Беше генерација што го донесе... Значи, до овде, и сега ќе до друга генерација што ќе го донесе за обществото или понапред или поназад. То време го кажа. И ќе дојде друга генерација со други концепти, со други гледни точки на животот. Нештава треба се што по-флексибилни за граѓаните. За, да, за инвестициите, пошто тоа е за доброто на граѓаните. Јас говорам на поголемиот дел на граѓаните, на никому не му е толку битно колку има зелени во градов, колку што му е битно да не е работно место. Не знам што да одговорам. Мислите на празен простор? Имаше констатација дека во либералните демократии се смалува јавниот простор за да нема можност за експанзија на луѓето и за изразување на луѓето и нивните мислења. Тоа што се случува. Тоа многу убаво може да се илустрира. Според Хомер, како што преводот не како што Хана Арен ја споменува. Да, јас го слушнав, да. Со дуалитетот јавно и приватно. Да, главно, да. Јас во врска со тоа сакам уште и забележав тука.
Во балканскиот менталитет постои приоритет на индивидуалното, личното, на общественото и тоа на штета на общественото. Што ми е гајле за градот? Ќе си направам кафана, така? И при тоа тој се чувствува успешен, бидејќи вика дрпнав од државата и сега е тоа мое и јас сега ќе искористам. Тоа е фактички штета, бидејќи тој ја сече гранката на која седи. Јас обично и со студентите кои дискутирам го давам овој пример. Да речеме, преговори меѓу двајца индивидуалци или две страни. Од една страна е македонец, и жител на Македонија или граѓани на Македонија, од друга страна англичанец. Кој е во предност? Англичанецот, зошто? Затоа што доаѓа од силна држава. Значи еден приватник кој на сметка на општественото нема да го узурпира, ќе направи силен град, силниот град и него ќе го направи силен. Тој да направи помала кафана во посилен град, ќе има подобар успех отколку огромна кафана во град кој што нема никаква сила, никаков углед и така натаму. Така што тоа е сега на кого да му се каже. Тоа е филозофски став еден, нели? Како сега да се пренесе на обичниот човек? Како да му се каже дека ако крадеш од државата, ти самиот крадеш од себе, затоа што слаба држава. Убава реклама имаше, само ние останавме само на рекламите. Со оноа плакеј порез, кога вози Мерцедес еден човек и кога го остава своето дете во школа без кров. Прекрасна реклама имаше, ама тоа е само реклама, ништо повеќе. Јас ја би сакла само уште на крајот од моја страна една сугестија за оно што е мојата струка. За жал струга, за разлика од Охрид, нема многу, да речем, богато културно јадро во градот, значи нема толку многу споменици на културата, археологија и така натаму во самиот град. Но затоа има во периферија. Јас лично сум работел во Делогожда, во некрополата. Радолишта, Октиси, тоа се многу убави локалитети, со многу убави објекти. Е, сега тие се во периферија. Значи ли тоа дека е тоа хендикеп за Струга? Не е хендикеп. Обратно, во тие места може да се направат мали оази туристички, со природа, со кулинарски, да речем, специалитети, со мали објекти. Е, мора да се направи една програма културна. Што, дали е тоа само руини, или треба нешто да се гарнира со нешто друго? Во концептот на она што се вика селски туризам, не е баш типично за овој крај, ама една комбинација би била совршена. Вие треба да направите една таква културно-туристичка програма, сериозна, со специјалисти. Мислам, тоа веројатно и нема да кошта многу. И потоа може би во координација со Министерството за култура и вашиот музеј, една стратегија што да се ископува археолошки во контекст на туризмот. Бидејќи има археолошки ископувања за наука, вас ви интересира туризам. Значи, ќе бидат приоритет објектите кои би биле на интересни локации и потоа тоа да се употреби како туристички објект. И со сема за крај, сакам да ви кажам за она што беше споменато тука, беше споменато и Дубај. Не знам дали ви е познато дека во Дубај живе еден струженец и има архитект, кој што има направена една импозантна зграда со хилиодром и скијачка патека околу зградата. Значи, имате луѓе, имате потенцијали, имате умни луѓе, стручни, па и да е Струга нека биде место, каде што може да ги споите нели екологијата, економијата и стручноста. Благодарам на сите што дојдовте. Овој прав ден да бидете на нашата дебата. Ти фалам 9 и 4 по презенција.